Повеќе функционери од Штип имаат промена на имотната состојба, но истата не ја пријавиле во задолжителните анкетни листови, рекоа денес на прес од ВМРО-ДПМНЕ. Промена на својата имотна состојба не пријавиле првите луѓе на најголемите јавни претпријатија и установи во градот, како што се ЈП Исар, ЈП Стипион, Казнено-поправниот дом Штип, Клиничката болница и слично. Дали станува збор за неодговорно однесување и грубо кршење на прописите или намерно прикривање на брзорастечка имотна состојба, може да утврдат институциите. Она што граѓаните може да го видат е расфрлање со луксузни возила и очигледна промена на нивната имотна состојба. На пресот на ВМРО-ДПМНЕ реагираа од СДСМ. Почитувани, СДСМ постави нови стандарди на транспарентно и отчетно работење. Сѐ што поседуваат функционерите на СДСМ е прикажано во пријавениот имотен лист, јавно објавен и достапен за јавноста. Особено важно е да продолжи процесот на реформи и ослободување на институциите кои наместо за лични и партиски интереси ќе работат во интерес на граѓаните и државата. Заврши времето кога функционерите на ДПМНЕ не ги пријавуваа и ги криеја нивните имоти.